вклопување. Земаме мотор. Се, моторот е на место. Од моторот излегуваат два кабли, од контролерот излегуваат два кабли. Ги поврзуваме повторно конекторите. Овој конектор оди тука. Овој конектор оди тука. Овој конектор оди тука. Се, и сензорот за температура го прицврстуваме назад на моторот. Назад. Откако ќе го инсталираме моторот, правилно ги поврзуваме жиците. Земаме жица. Тука е бројот 1, тука е бројот 1. Го поврзуваме. Го земаме следниот провод и го проверуваме. Тука е бројот 2, тука е бројот 2, на пример. Го земаме следниот проводник. Овде е 0, овде е 0. Затегнавме со шрафциге. Земаме клуч и задолжително затегнуваме. Овој провод оди кај нас и дополнително задолжително. Со капак, овој конектор со овој конектор. Ја затвораме капакот. Моторот кај нас е собран, подготвен за експлоатација. Ова е напојување. За поврзување на моторот, го поврзуваме конекторот. Важно е да не се помеша плус со плус, минус со минус. Го поврзуваме конекторот. После поврзувањето на конекторот, само се приклучува во штекер на 220. Се, го поврзавме. Сега моторот е подготвен за стартување. Го отфрламе рачката, задолжително го притискаме копчето за предстарт и по притискањето на копчето го завртуваме гасот. Како го одвојуваме моторот? Не го одвојуваме додека не го извадиме од штекерот. Го вадиме од штекерот, само по тоа го одвојуваме конекторот. Се, конекторот го одвоивме. Следните наши дејства, ние го поместуваме рачката, ја вадиме капакот малку повеќе. Откако ја отстранивме капакот, тука имаме конектор кој треба да го одвоиме. Откако ќе го одвоиме конекторот, капакот е слободен. Го тргаме. Така, понатаму. Ќе ни бидат потребни два клуча. Еден клуч на 10, еден клуч на 13, што ќе го демонстрирам. Ги одвртуваме навртките до крај. Го одвртуваме крепењето на навртката од моторот. Одвртивме една навртка, две навртки, од спротивната страна една навртка, две навртки, исто така одвртуваме. Преминуваме на следната фаза. Од контролерот ги отстрануваме трите жици што одат до моторот, тоа е напојувањето. Прво земаме клуч на 10, го олабавуваме завртката, потоа земаме шрафцигер, одвртуваме, го избираме проводот, повторно завртуваме, земаме рачка и маркираме. Ова е број 1. Следниот го маркирам. Ова е број 2. Ова нема рачка. Оваа бројка е 0. Кога ги одвоивме жиците, следното наше дејство е кај нас до моторот од еден конектор, како што е потребно, и го одвојуваме внимателно. Конекторот е успешно одвоен. Уште еден конектор и него го одвојуваме. Еве го одвоивме. И уште еден конектор имаме, кој оди под шрафцигер. Ова е сензор за температура. Го одвртуваме сензорот, го тргаме на страна. Завртката, за да не се изгуби, ја завртуваме назад. Ќе ги одвоиме сите жици. Еден. Стануваат два. Три. Го вадиме моторот. Готово, моторот е одвоен. Готово.